Жителите на Сингелич ги проверуваат имињата во објавените листи за да се информираат каде и како може да го подигнат авансот во вредност од 500 евра. Овие листи беа подготвени од Министерството за финансии во соработка со Комисијата за проценка на штети. Но еден жител на Сингелич вели дека иако ги проверил сите листи, не може да го пронајде своето име, иако пред неколку дена членови на Комисијата за проценка на штети го посетиле неговиот дом. Проверував досега, не сум на листа. Стојам тука околу еден час иако е многу топло. Еве, не сум на листа. Сите листи ги проверив, но не сум. Членови на комисијата пред 5 дена беа кај мене дома. Се обидовме и преку телефонските линии, но немаше шанси да воспоставиме врска. Друг жител на Сингелич вели дека листата со имиња не е подготвена како што треба. Ја не интересувам да му ти покли. Се заинтересираа да помогнат на народот. Во прашање се 30.000 денари. Тука се истакнати неколку имиња, но луѓето се очајни. Не се објавени сите имиња. Жителите чиј имот настрада во поплавите од 6 август можеа да ги пријават своите податоци и преку телефонските линии на Министерството за финансии. Сепак, како што велат граѓаните, на телефонските линии не можеше да се воспостави врска.